Значи можеме да заклучиме дека протестите во 1968 година го отворија патот кон децентрализацијата на Југославија. Таа децентрализација резултираше со измени 3-4 измени во југословенскиот устав, со кои се овозможи републиките подоцна во 90-тите години да бараат самостојност. Во 2014 година имавме исто така студентски протести во кои за прв пат во јавниот дискурс се пуштија темите за двојазичност, за бинационалност и за децентрализација на Република Македонија. Поентата е што за првите протести говориме за федерација, нешто кое нам не одговара, за вторите протести зборуваме за наша собствена независна држава, нешто кое нам не ни одговара. Го спомнавме меморандумот на САНУ, кој беше одговор на протестите од 81 година во Косово. Денеска ни се случува еден ист таков документ во лицето на тиранската платформа, кој исто како меморандумот на САНУ има за цел да започне меѓуетнички судир во државата. Буквално исто ни се овие два настани од историјата со двата настани од сегашноста се малтене исти. Единствено што за Војднина ние треба да внимаваме како македонци, како што веќе кажав, е тоа што не смееме да ни се случи некаков газиместан, каде што некој ќе објави војна за Војднина, и не сме да ни се случи некаков пандан на 14-тиот конгрес на Сојузот на комунистите на Југославија, со тоа да би можеле да не седнат на зелена маса, а доколку не седнат на зелена маса, тоа значи нели федерализација на Република Македонија, федерализација која води кон распад на државата. Ние и понатаму ќе анализираме и ќе алармираме, но сепак оваа држава единствено може да ја одбрани народот, да ја одбранат граѓаните на Република Македонија, а тој народ и тие граѓани сме јас и ти.